Престојниот викенд тетовци ќе имаат можност да уживаат во широката палета на македонски филмови, чии проекции ќе се одржат на отворено пред Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово, почнувајќи од денеска заклучно до недела. Програмата свечено ќе биде отворена вечерва во 20 часот, а проекциите на филмовите наменети за оваа вечер ќе започнат од 20:30 часот. Големо задоволство, како што гледате, настанот „Филмска култура во независна Македонија“ се случува во Тетово, Битола и во Скопје. За големо задоволство, почетокот на манифестацијата го означува Тетово, односно вечер во 20 часот, после едно мал вовед и обраќање од наша страна како организатори и Сабедин Салмани, кој е добро познат на тетовската јавност со организацијата на филмскиот фестивал „Ода“, ќе следи проекцијата на филмот „Љубовникот“, тоа е краткометражен филм од 2018 година во режија на Игор Иванов Изи, а потоа следи филмот, долгометражен филм „Татко“. По овие две проекции во 22 часот е предвидено да започне концертот на филмска музика. Тоа се три млади дами од Филхармонија кои имаат еден многу интересен репертоар и да напоменеме дека проекциите се отворени за сите и се бесплатни, исто така како и концертот. Потоа, како што гледате во програмата, таа продолжува утре во сабота, кога ќе има проекција од 20:30 часот. Ќе почне со еден експериментален документарен филм „Камената градина“. Тоа е филм на Даријан Пеовски од 2018 година, потоа на една, филмот кој во Санданс освои награда, „Види ја ти неа“, „Look at Her“ на Горан Столевски, пошто следи документарниот филм „Кобра“, филм кој оние кои пропуштиле да го видат, филм за нашиот Шабан Трстена, документарен филм, еден интересен биографски филм за него и за воопшто неговиот живот. Претпоставувам дека и тој ќе присуствува на проекцијата, така што тоа е таа програма за во сабота. За веќе во недела да ги имаме филмовите „Црвената соба“ на Косера Митиќ, една женска авторка млада, и „Летачкиот циркус“, филм од 2019 година, кој е многу една интересна пародија на приказната на Монти Пајтон за патувачкиот циркус и сметам дека е многу интересно да се види. Практично со овие филмови во овие три дена ќе биде заокружена програмата во Тетово. Манифестацијата „Филмска култура: три децении независен македонски филм“ е во организација на продукцијата „Црна мечка“, додека пак проектот е поддржан од Владата на Република Северна Македонија.